Добро вечер во уште едно ново издание на Сергеј Reinvented. Што ќе гледаме вечерва? Останете со мене. Добро дојдовте во делот индустријата за убавина. Во денешното издание ќе зборуваме за една од најбараните мејкап алатки, моментално голем тренд, тоа е коригирањето или исцртувањето на веги. Јас со Симона истестирав неколку производи. Имавме моливи, класичниот old school начин на цртање на веги со моливчиња. Имаме некој помодерен начин на исцртување на веги со некаков eyebrow kit. И тоа што е многу модерно и трендовски да се фиксираат вегите кога ќе се нацртаат. Ајде ќе почнам со ова. Значи, драги гледачи, ова е тешка глупост. Искрено ви кажам, ова скоро и да нема никаква функција во стегнувањето на вегите. Ако некој од вас знае да ми препорача добар производ кој што може да се користи, што има намена да ги фиксира влакната на вегите од која ќе се нацртат, нека ми каже, заради тоа што ова буквално не врши никаква работа. Ова структурата внатре не можете да видите, меѓутоа ова е како воден гел кој се суши во првиот момент и буквално ништо не им прави на вегите. Така да, Никола, ова така ќе битисаме. Тоа едноставно тој производ нема функција, не знам ни зошто уопште се продава. Сега. Одиме со китот, eyebrow китот на Wet n Wild. Прилично одлични ревјус има на интернет, дури го споредуваат со светски бренд за слична намена. Пакувањето малку, драги гледачи, му е тенекија, меѓутоа битно и тоа внатре. Внатре во овој сет има чупалица и четче. Чупалицава не ја бива. Со чупалицава не може ништо да исчупате. Ништо, буквално чупалицава не знам ни зошто ја ставиле, прво и малечка и нефункционална е глупост. Четчето за исцртување на веги со се двата тона внатре е добро, прецизно е, убаво ги нанесува, има многу производ и многу долго трае. Тоа е една добра работа кај сето ова. Имате две нијанси. Со ова четче ги работите вегите како што можете да видите и има тука еден восок што треба да ги фиксира влакненцата. Врши функција, ми се свиѓа како отцртуваат, ми се свиѓа и прецизност на четчето, меѓутоа мене ми смета некако е малечко и не знам колку сами можете со волкатско четче сами да го користите овој сет. Колку восокот здрвува или ги фиксира вегите, не сум баш сигурен дека тоа го прави најдобро, меѓутоа како исцртувач за веги се покажува одличен и вреди за цената. Пакувањето е тенекија, како што кажав. Следното што го тестирав се класичните исцртувачи за веги, односно креоните. Јас во принцип сум за овој начин исцртување на веги, old school. Тука имаме два молива Max Factor, каде што работев со двата молива кај Симона, заради тоа што сакав да добијам постепена градација на самата веѓа. Затоа што веѓата не смее да вие шестар веѓа, од почеток црна и тука црна или иста боја. Се знае, веѓата треба да е од почеток малку посветла и од аголот надоле треба да се даде јачината. Така да ги играв двата молива. Одлични се, одлично исцртуваат, вредат за средствата, меѓутоа овој производ има една мана, што има многу малку од таа мина што ја гледате внатре. Ако мене ме прашате што би ви препорачал од овие две, ако сте спретни во изработување и исцртување на веги, овој eyebrow kit кој што само да си земете друга четка. А ако сте неспретни, можете да си играте со моливчиња, меѓутоа да не ги боите вегите, не бидете шестар веги. Јас лично сум по old school, јас сакам со молив убаво педантно да ги изработам вегите, не е дека нема да применам некој од модерните алатки, меѓутоа поентата ми е дека и двете вршат функција, и двете ги оправдуваат средствата и цената која што е пласирана на маркетот и на пазарот. Во индустријата за убавина од мене за денеска толку. Се гледаме во следно.
Во денешно издание ќе збориме малку за машка мода. Ќе се навраќаме на машката мода почесто, заради тоа што исто така како и женската мода, во денешно време машката мода трпи огромни, да не речам големи промени и се само досадно, повторно не. Има разни изгледи. Јас ќе одберам некои што беа поатрактивни за гледање, барем тоа што мене ми е атрактивно за гледање како мода. Па ајде да погледнеме. Многу детали, интересен колор, бланширани коси. Све само досадно не. Истиот изглед искомбиниран со црвено дело, малку спуки, језиво, тука некои детали, како што може да приметите сами. Next. Станов збор за Никола Формичети. Одличен дизајн. Модната куќа Валентино. Видете го, драги гледачи, ова е дрпната, како мене е малку, само уште тетовирам по фацата. Одлична кампања. Од друга страна го имаме па овој минималистички или минимален изглед, оверсайз. Повеќето од работите се сите оверсайз. Ништо, скоро и да никој не носи тесно или не е настеган, дали е машко, дали е женско, или се искомбинирани. Баленсиага изглед со тие перфектни ноќ. Ке ми пукне душата за овие ноќи, драги гледачи. Не знам кај да се јавам. Прекул, одличен изглед. Многу ми се допаѓа таа ролка со таа боја на панталони, ја не ја сакам. Меѓутоа во оваа комбинација изгледа одлично. Наочарите перфектни, многу кул, многу трендовски, многу младалачки. И како што ќе кажам, не е досадно. Досадно е аут. Да сте досадни е аут. Одлична комбинација на капут, чуден дизајн. Ево го италијанот. Он супер изгледа, исто интересно, само досадно не. Да, облекол шкотска долга сукња, се е дозволено, се е ин, така да ми се може, ако имате храброст, се. Го имаме италијанскиот изведувач, уште едно добро издание. Го имаме овогодишниот италијански изведувач, кој привлече толку многу внимание на сите им фучи. Од Дамјано Давид на сите им фучи, драги гледачи. Ама Дамјано Давид така им го вози на сите филмот, пошто им облака сукнички, се шминка, прави некои работи кои што не се научени луѓето да ги гледаат. Меѓутоа, во светскиот шоу бизнис, поготово во модата, едноставно пали. Кој имаме, еве го, рок-н-рол, рокстар. А овде, со корсетчева, со бисерчиња си стел, ракавици, кожни, ти покрил око. Се е ова прекулза на фотографија. Не мислам или не ве убедувам, утре ќе викате, овој не тера да облакаме корсети. Не морате да ги облакате. Тековниот тренд покажува тоа што го гледате. Го имаме у Када Дамјано Давид, у розево, со црвен харнес. Одлична фотографија, мејкап на очи. Еве го сукничка. Мартинки, чорапи, мејкап. Кул. Супер изгледа, а скоро и да ништо нема атрактивно на себе. Значи има црн дукс, црни тренерки, бела патика, црно капче, акцентот паѓа на ланецот, односно на ташната што ја носи. Прекул. Го имаме во уште едно, многу урбано, многу кул издание. Па, драги гледачи, мене ми е интересно кога гледам вакви работи, јас сакам да гледам што младите ги интересира, јас не сакам да гледам досадни работи, јас не сакам да гледам луѓе што изгледаат исто, заради тоа што никој што изгледа исто или што бил како другите, не оставил никаков печат или впечаток на никого. Светско, а наше. Листајки по Инстаграм профилите, ми се појавуваат слики од детево. Сериозно? Отпосле дознав дека стане збор за наше дете. Драги гледачи, наше дете што изгледа светски у свет. Па погледнете колку добро се дотерал, колку му се кул на очарите, фризурата, комбинацијата. Се мега трендовски. Браво! Одлично изгледа, одлично ги комбинира работите, ја разбира модата, заради тоа што модата е се, само обична облека не. Во модниот свет треба секогаш да сте интересни и да најдете начин како да привлечете внимание, а детево и тоа како привлекува внимание. И се гледа дека ја сака модата, затоа што модата не е за секого, ама за него дефинитивно е. Прекул изгледа.
преку. Одлична комбинација на тоа, унаводници рибарско капче, бубрежето, маицата, фармерките, старките, се е преку. Чека го имаме. Еве ги тие наочари што се многу трендовски и таа фризура што е многу модерна у моментов. Браво. Браво. Еве го овдека со другарка, пријателка, што и да е пресладки се двајцата, одлично се стилизирале, супер се дотерале, изгледаат скроз светски како од некоја кампања. Браво. И стварно ми е многу драго. Ало. Некој сака да им се јави. Ало. Знаев дека си ти. Кажи, а? Друга линија. И ти или мори? И на овај се бендиса. Си сакал на млади момчиња, за тоа дава аплауз. Добро да се. Како викаат, за мерак и за селјак нема лек. Тоа е што ќе гледате или што гледавте во сегашно издание за машка мода. Сега да видиме модни катастрофи. Готово ќе биде. Драги гледачи, добре дојдовте у мојот омилен дел, односно и мој забавен дел, а ваш омилен, како и да е, у модните катастрофи. Имаме пак јавна личност. Ја имам критикувано. Се има променето за овие 2 години, не можам да кажам не, се има подобрено многу. Меѓутоа, ајде да видиме за кого станува збор. ТВ лице била. Анимал принт облекла. Испозирала. И фучи. Драги гледачи, не и фучи. Она е у чак поза. Нема ништо лошо да си у чак поза, ама досадно е позата. Леле ја јавнала палмата, драги гледачи. Абе шо презо палмава? Опа, опа! Опа, опа! Пуштај! Уште! Па изнаредила слики. Леле, па она игра на сликата, готово е, драги гледачи, ја јавнала палмата. У целата работа, добро е што она се забавља. На некој, не знам каја, некој Сејшели, некој глупости, не знам. Добро е што е во ова време, не време, у време на пандемија, она отишла на некој остров и се забавува. Ама изгледа тоа дрпнато. Овде изгледа добро. Убава линија на тело има, не викам не. Нема збор, меѓутоа го изфотошопирала лицето, кој што можем да приметам. А ќе приметите и вие. И нема ништо лошо во тоа. Сите едитираат фотографии, се фотошопираат, нормална работа е да секоја фотографија излезе малку пипната или малку повеќе. Не е тоа проблемот. Пристојно, убавото. Леле, драги гледачи, што направи женава со ногава овде, абе до кај ја истегна, девојко ногава, па онаа Викторија Бекам, што се превртува, не може вака да се... Ја не знам како она го направи ова. Ја стварно не знам како она извади ваква нога, а другата тамо некаде у далечината, у морињата, ја гушка камерата. Мијао, фрррр, тука и фучи. Тука, драги гледачи, и фучи. Не е проблемот у кошулата, или у позата, или у косата. Горе-доле е се окей. Ама тоа нешто дека е онака... дека е breathless, она е без воздух останата од убавините на... можеби од убавините на Сејшелите, не викам не. Во нашето Министерство за мода, под одсек модни катастрофи, ние имаме лабораторија. Доктор Колјо Никола! Што е ова? Овој не избори како куклата. Ова се вакцини за против
невкус. Односно вакцини за невкус. Не даваме 2 дози, даваме 3 дози. Има жолта, има плава, има зелена. Секој што не ја разбира модата и нема вкус, ова се своевидни и блокатори. Примате 3 дози и едноставно немате желба да се забавувате, односно да се занимавате, забавувате со мода. Едноставно ќе сватите модата како нема да сватите модата никако. Одиме следно. Чак! Еве ме пак, ќе се превртев за малку трапав. Кека е трапава инаку по природа. Ја не сум толку трапав, сега за малку ќе паднев. Добре дојдовте плакарот на Кека. Планк! Кека многу сака да се дотерува. И секогаш наоѓа инспирација во јавни личности, модни икони, глумци, глумици. Често се инспирира и од стрит стайл, небитно. Денеска со Кека сакаме да рекреираме една ултимативна модна икона. Тоа е Одри Хепберн. Одри Хепберн, за тие што не знаат, за тие што знаат зашто зборам, меѓутоа за тие што не знаат, е ултимативна модна икона, препознатлива по својата префинетост, елеганција, минимализам. Минимализам. Одри Хепберн никогаш не можете да ја видите во лого, во 300 глупости, иако на Одри Хепберн е се брендирано. Хјубер де Живанши своевремено е и пријател, така да Хјубер де Живанши се грижи и за изгледот на Одри, и за филмовите, и приватно. Меѓутоа, Одри никогаш не излезе од моментот да остане своја, доследна на својот минималистички, елегантен изглед. Што ни треба за да направиме една рекреација со Кека на Одри Хепберн? Ни треба нормално. Се утуткала. Кај си тргнала вака, чека да те избришеме. Чека малку. Никола! Да избришеме Кеката! Не бе, драги гледачи, ово ќе сруши и вакцини ќе става, и со лепа брена ќе настапува. Маче моје, ти си мрак, твој е снажан, твој е јак. Ке джиткама рамици. Тоа ти. Чекај. Овие убаво вадат карминчиња. Ова ќе го ставиме у джеп, не фрламе џубре по улица. Никола! И ќе ставиме карминче. Ете така. Сега е свежо шминкана. Значи, што ни треба за Одри Хепберн? Супер што она облекла црни хеланки, значи ни треба all black. Ни треба класична, меѓутоа многу елегантна сукња. Да видиме дали имаме во овие тисканици, пиканици, овој театарски фундус, таква сукња. Кој знае каде е сукњава натискана? Сум ставил на очери за сонце, па се занесувам. Ни треба една елегантна црна сукња. Ни треба црна ролка, дали има Кекава напикано тука. Да, ни треба препознатливиот знак на Одри, меѓу другото се и црните ролки кои што она ги носи често. Црни хулахопки. Ни требаат добри чевли, имаме и тоа тука, и ни треба со нешто да наметнеме. Меѓутоа, да се изненадиме, да видиме како да извадиме еден ултимативен, моден изглед кој е многу препознатлив и денеска многу модерен. Што ни треба? Ајде! Евеа Кека, reinvented во Одри Хепберн. Што ни требаше за овој изглед? Најдовме стара сукња, 15 на години стара, обична, едноставна, црна ролка. Ја најдов у Њу Йоркер, нека смешна цена. Хулахопките си беа неизини. Чевлите ги најдов од дома, од мајка ми, затоа што Одри никогаш не носи чевли на високи подпетици. Секогаш на Одри чевлите се со ниски подпетици или, уште поголемиот заштитен знак на Одри, тоа се балетанките. Така да исто тоа можете да го искомбинирате доле со балетанки. Наметнавме шал, ташничка убава, и деталот тука е овдека. Чисто на целото овој црн изглед да му даде малку светлини, да му даде малку момент на елеганција, како што всушност кажав дека Одри е епитом за елеганција и денеска инспиративна во модниот свет. Сега, јас ќе направам моден преседан. Моден преседан од Одри Хепберн.
Нека ми прости и Одри, и Отецот, и Духот, и сите нека ми простат, што Одри Хепберн сакам да ја претворам во Ким Кардашијан, ама тоа една кека идеја не е моја. Што ни треба за Full Black Kim K? Так! Модниот преседан се случи и јас сум многу задоволен од овој изглед. Кожата е моментално многу модерна. Меѓутоа, многу треба да се внимава, поготово со овие модни парчиња како ќе се искомбинираат. Нормално дека отидовме на Full Black. Некојаш како викаат, ако не знаеш што да облечеш, облечи црно. Секогаш врши работа. Меѓутоа црното треба да е и добро искомбинирано за да не биде досадно. И ја задржавме црната ролка од Одри Хепберн, најбейзик парче. Ги задржавме црните хулахопки кои си ја вршат функцијата. Го задржавме убавото чантиче. Што додадовме? Додадовме минич, ко вие што сакате да сте минич. Како вика Парис Хилтон? Минич е минич. И миничот треба да е многу краток. Така ли е, Парис? Мислам дека ми звони. Ало! Mini skirts. Skirts should be the size of a belt. Life short. Take risks. Да, миничот треба да е многу краток, како животот. Ризикувајте, меѓутоа направете го тоа добро. Го имаме ова парче, кој го најдов исто по скопски продавници, може да се искористи како многу добар детај, меѓутоа пак ќе ви кажам, бидете внимателни со сите овие работи, треба да имате сепак вкус за ова добро да го изведете, добар кожен мантил, црни ракавици, ја ставивме дондата, односно фантомката на глава за да го извадиме тој Kim K изглед од Balenciaga и ви предлагам да го искомбинирате можете на 3 начини во однос на чевлите. Заради тоа што сега немаме ние тука Balenciaga чизми до тука како на Ким Кардашијан што носи на Met Gala. Немаме коса една долга, ама не мора да се има нели сето. Доволно е да имате некаква идеја. Можете да го искомбинирате со овој тип на чевли, можете да го искомбинирате со класична црна кожна салонка или можете да му додадете еден друг лук со чизмичка Doc Martens или каква идеја што ќе се најде во вашиот плакар. Нормално црни ракавици, кожа на кожа, сето хулахопките со ролката мора да ви одговара да се у тоналитет, да се иста боја на црно. Затоа што и црното се разликува во колорот, ако не сте приметиле. Кожа, еден тон на црно, еден тон на црно, еден тон на црно. Ова е друг тон на црно. Меѓутоа, тоа никој нема да ве примети на Инстаграм, кога ќе си правите селфи. А јас сега ќе се сликам со Kim K. Дојдовме до делот, кај што ми праќате поздрави, честитки, прашања, се што ве интересира, генерално што сакате да ме прашате апропо бавина, апропо мода, дури приватни глупости. Па ајде да видиме сега што сте ми пратиле во инбокс. Кога би можел да бираш, со кого би одел на вечера? Со живи или со мртви луѓе? Бидете по-конкретни у прашањето. Па, искрено, ако станува збор за починати луѓе, на вечера би сакал да отидам со Мерлин Монро. Зашто знам дека ќе ми стане најбоља другарка и знам дека да отидам на вечера со Мерлин Монро никогаш немаше да се убие. Ама, тоа е. А од живи луѓе не сакам вечера. Ќе ми биде многу непријатно. Меѓутоа, имам голема желба на една чајанка со кралица Елизабета. Тоа ми е голема желба, што не знам дали ќе ми се исполни. Последна жива кралица, тоа е кралица како од филм, драги гледачи. Како да не икете да пиете чај со кралицата, барем на 15 минути. Можда и не би знаел што да разговарам со неја, не е битно, би сакал да видам. Следно прашање. Поздрави и честитки. Благодарам, фала, значи многу од вас. Трето прашање. Многу сакам да се избоцкам. Ботокс, филер. Кое е твоето мислење за тоа? Јас имам конкретно мислење на оваа тема. Прво не знам ни колку години имаш, ни што сакаш да правиш,
ботокс во чело, каде сакаш да ставиш филери, сакаш во уста, сакаш во лице, во јагодици или како и да е. Зависи од годините и зависи од количината. Мој совет е, доколку си ти задоволна и стрекна, направи го тоа, меѓутоа направи го кај добар доктор. Ти треба прво добар совет, добар ресерч да направиш, што сакаш да правиш со сопственото лице, провери на неколку места, побари мислење. Моето искуство со ботоксот, што не го кријам и го практикувам веќе на неколку години, е одлично, меѓутоа треба да е дозирано. Јас имам одлична докторка, доктор Даниела, може да те провери, да те услужи у Перла центар. Тоа е моето искуство со нејз. Ова ти го препорачувам од срце. Така да. Четврто прашање. Бев плава, се офарбав црна и сега сум зелена. Шо да правам? Сестро, шо да правиш? Шо ќе правиш? На списокот на зелените си стана. На чешларката ќе одиш. Чешларката ти е крива. Таа некоја дрпната чешларка, тргачка по некој згради што ти рекла, шубаво ќе ти испадне, мала промена, ќе ти става малку црно, малку вака, малку така и така ти изгорена. А истата таа ти гарантирам дека ти ја пеплосала, предходно косата ти ја пржлосала, ти ја направила како да ти се варела ува рекина, а сега ќе да фарба црно, дека она е нешто креативна. Не, таа истата те упропастила, а гарант ти става од оние бои што ги купуваат од драгстор, па ги потураат под лавар. Girls, I've been there. Знам све што се случи позади лаворот за коса. Значи, многу ми е јасно. Тие дрпнатите чешларки прават такви фори. Лошо си офарбана, не сме одеднашка се префарбаш во црно и нормално дека резултатот ќе биде зелен. Најди добар фризер, не чешларка малска, фризер. Следното прашање е совет за на свадба. Don't do it! Немој! Се зафркава. Не можам да ти дадам совет за на свадба, пошто не знам дали ќе бидеш невеста, дали ќе одиш на свадба, па ќе сакаш да облакаш него хурем султански фустани, па да правиш нешто, да игра. Значи, не знам, не ти го сваќам совет за на свадба. Сега, апропо све што ме прашувате како совет, за вашиот изглед, за каде и да е, не можам да ви дадам совети непознавајки ве, не можам да ви дадам и не сакам да давам совети на сите пораки што ќе ме прашувате што да облечам, што да искомбинирам, како да искомбинирам. Затоа пратете порака на профилот на Сергеј Reinvented и нема гајле, од таму Никола ќе ви даде совет. Шала на страна, пратете пораки на тоа, па има начин како ќе добиете совет. За денеска од мене толку. Се гледаме за 7 дена. Ало. Чао. Здраво. Муа. I wanna be loved by you. Ba-deedly-deedly-deedly-dum. Boop-boopy-doop.